Македонија ќе има со кого да разговара, очекувам конструктивен однос и средба. Вака шефицата на државата Силјановска Давкова во телефонски разговор му ја честитала победата на парламентарните избори на Румен Радев, екс-бугарскиот председател и иден премиер. Според Силјановска, мнозинството и стабилноста во Бугарија се важни за Македонија. Порача дека очекува организирање на средба со Румен Радев. Штом доби вака високо мнозинство, тоа е гаранција за стабилност. Се разбира, мнозинството и стабилноста се и за нас важни, затоа што ќе имаме со кого да разговараме. Потенцирав дека за мене регионалниот пристап е важен, дека очекувам пријателски однос, конструктивен однос, разбирање на потребата од проширување. Човекот кој стави вето на македонските преговори со ЕУ е Мицкоски, порача Венко Филипче. Го обвини премиерот за антиевропски политики и изјави, додека регионот оди напред, а ЕУ одобри формирање работна група за изготвување на пристапниот договор со Црна Гора. Во земјата дека не се случуваат реформи и Македонија никој не ја спомнува. Ништо не се случува. Нема реформи и не се прави чекорот кој што е потребен за да ние ги почнеме преговорите со Европската Унија, да се отворат преговорите по поглавијата. Човекот кој што сега стави вето на пристапниот процес на Македонија во Европа има име и презиме, се вика Христијан Мицкоски. Граѓаните и државата тоа не го заслужуваат. Регионот оди напред, нас повеќе никој не спомнува. Инаку Мицкоски преку телефонски разговор му ја честител победата на Радев веднаш по парламентарните избори. Изминатиот период пораките од Илинденска број 2 беа дека се чека стабилна политичка влада во Бугарија за конструктивен диалог и резултати. Утре во Бугарија треба да се објават имињата на избраните пратеници во 52-то Народно собрание. Следната недела пак се очекува Радев да го добие мандатот и да ја формира новата бугарска влада.